Добре дојдовте во Актуелна тера. Еви ги вестите на денот. Му вперил пиштол и му одзел $6,000. Градоначалниците од регионот се сретнаа во Битола. Остана в кревет, болна и немоќна. Виртуелна прошетка и низ улиците во Битола. Во денешниот актуел и со градоначалникот на Ресен, Ѓоко Стрезовски, околу престојниот јаболко бер. Започнуваме со една социјална приказна. Освен што живеат во стан во кој нема основни услови за живот, Милена заедно со сопругот Никола се грижат веќе 8 години за незината болна мајка. Велат, лековите биле скапи за неа, а тие како социјални случаи веќе не можат да ја дадат грижата која ја потребна, бараат помош од институциите. Пред да го емитуваме прилогот, ви обренуваме внимание дека дел од видеосторијата може да биде и вознемирувачка. Маја Богоевска. Верка Бешовска скоро една година е в кревет, болна и атрофирана, откако претходно имала здравствени проблеми веќе 8 години. За неа се грижи незината единствена ќерка, која живее во станот заедно со незиниот сопруг. 8 години веќе се влечка случајот. Прво таа диареја страдаше и од тогаш почна надолу. Јас, бев работена, бев приморана да отсуствувам толку време од работа за да ја носам нејзина испитување. Немаше кој друг да ја носи, бидејќи јас сум нејзина единствена ќерка во животот. И ја носев скоро 8 години. Се влечкам по болници. Од тогаш, од есента, кога таа ја доби диареја, тешка диареја го доби, до денес. Ние немаме никакви услови. Освен со пензијата му е 9300, лековите му се многу скапи, огромни што се изборо. Немаме никаков излаз, стано, уништен ние што се изборо. Цел паркет скапан, таваните се излуштени, немаме никаква институција, знаеш, немаме поддршка од никој. Од никого немаме поддршка. Се само јас и сопругата правиме двата. Од никој помош немаме, од никого. Само се мачиме со старата, со жената. Ја носиме на болница, ни ја враќат. Ја носиме, ни ја враќат. И беше демихистер лежеше година и нешто. Мислеме дека ќе ја подобрат, ама но заради тешката животна состојба не можат да ја даваат грижата која и е потребна. Бара помош да ја згрижи болната мајка, а имале неуспешни обиди да ја згрижат во некоја од институциите. Потребно ми е, да видат граѓаните на Битола, да видат повисоките институции во Битола. Па, ако може некако да се згрижи некаде жената, бидејќи оде живее во субстандардни услови. Се обидуваме нешто да подзачистиме, чекаме и принова сега. И некако да се однеси како ние како социјални случаи не можеме тој терет да го изнесиме како приватно да ја пуштиме некаде било во дом, ама и таму креват раце, велат со декубит, со атрофираност не можат. Апел како прво за бабата, до министероше за здравствоше да ни помогни, било што некако до некои институции што има нешто за стари лица, нешто да се подобри, да се надкрени жената. И нешто апел за помош да ни се помогни, барем некако да се средиме минимално нешто. И вработување. Не сакаме нешто да речеме како донаци, само да се вработиме. Да се извајме наши пари лични. Не знам кој век сме денеска, не можеме да се замислиме ние да бидеме терет на стари лица. Тоа никогаш не било ниту ќе биде. Во станот во кој живеат веќе немали основни услови за живот, велат тие. Во вакви услови и со болен човек, мислам, дете не можеш да гледаш. И плюс не е како што треба. Како прво, од кој ќе се породи сопругата, треба да биде санитарна, како викат сестра, па кој ќе видат во какви услови живееш, па после да ти одобрат за детето, И многу тешко, многу претерано. Не вработени сме двата.
Не знаеме што да правиме, кој пат да го фатиме, кој пат да го извадиме како што треба. Иако кај нив постоела надеж дека ќе им се среди животот, велат дека надежта се помалку ја имаат. Се надеваат дека ќе се најде некој кој ќе им помогне да можат да решат барем дел од проблемите кои ги имаат. Секојдневие стана вестите за разбојништво. Последното се случи во Крушевско, му вперил пиштол и му одзел $6,000. На 22 септември годинава во село Пресел Крушевско непознато лице со закана со пиштол извршило разбојништво на 66 годишниот ШН, при што му одзело $6,000. Полицијата презема мерки за пронаоѓање на лицето. Бизнис академијата Смилевски го одржа првиот академски час, каде студентите ќе се стекнат со професионални компетенции за менаџерски позиции од прво и второ ниво на менаџментот. Оливера Михајловска. Бизнис академија Смилевски го одржа првиот академски час за седмата генерација од 40 вонредни и редовни студенти, што е за 20% поголем број од минатата година во насоката оперативен менаџмент. Овие студенти ќе се стекнат со професионални компетенции за менаџерски позиции од прво и второ ниво на менаџментот. Идните студенти ќе се соочат со предизвикот на една специфика што ние ја негуваме тука, како да се спои она што е карактеристично на пазарното стопанство над преварот со соработката. Ние, уште во текот на запишувањето, во селекцијата на студентите кои ќе ја добијат нашите, кои ќе добијат нашата стипендија, ги воведуваме во корисноста и можноста да се соработува, да се надпреварува, да се надправуваат кој подобро ќе помогне на другиот. Освен теоретскиот дел, тие во посредство на бизнис секторот добиваат и практични вештини на сите видови менаџмент. Академијата користи сопствена наставна методологија втемелена на искуствено учење во мали групи, обработка на автентични студии на случаи, континуирана пракса во текот на студиите и размена на искуство од јавниот и деловниот сектор. Има еден специфичен стил на работа кој што мислам дека е карактеристичен и токму на нашите простори е единствен. Самиот наставен процес се одвива во неколку фази. Ние пред се го користиме искуството на нашите студенти како вовед во целокупниот наставен процес, потоа правиме синтеза на тоа знаење со нашиот теоретски инпут, за да може на крај на секоја наставна средба да го искористиме она што студентите го имаат, она што студентите го запомнале и да умеат едни проблемски студии на случај, импровизирани нормално во местото во кое што се наоѓаат, тоа е училницата, да ги решат. Уникатна карактеристика на начинот на студирање во академијата е индивидуалното сингерирање, индивидуална настава, внимателно скроена според потребите на конкретниот кандидат. Овој вид на студија е развиен за да се излезе во пресет на потребите на кандидатите кои веќе водат своји бизниси, а посетувањето на редовните студии им представува потешкотија поради обемните уврски со нивниот бизнис. Бизнис академија Смилевски функционира од 2007 година со седиште во Битола и со дисперзирани студии во Скопје и Струмица. Google објави дека започнува со снимање на локации низ Македонија со цел подобрување на квалитетот на функцијата Street View во рамките на апликацијата Google Maps. И низ углиците на Битола ќе може да се прошета виртуелно. Маја Богоевска. Од 29 септември автомобилите на Google ќе започнат да возат низ градовите во Македонија и ќе прават тридимензионални фотографии, со што конечно и во Македонија ќе се овозможи опцијата на Google Maps Street View. На овој начин секој може да направи виртуелна прошетка низ улиците на некој град. Досега оваа опција беше недостапна за градовите во Македонија. Google ќе започне со Скопје, Битола, како и другите поголеми градови, а во текот на наредната година ќе ги опфатат и помалите градови и селата. Street View е достапна во 59 земји, беше лансирана во мај 2007 година. Според соопштението на Google планираат да покријат колку што е можно повеќе од патната мрежа во текот на наредните неколку месеци. Реалните планови на возење често зависат од фактори кои се надвор од нивната контрола, временски услови, затворени патишта и слично. Поради тоа ќе овозможат постојани ажурирања околу тоа каде оперираат нивните возила, како и повеќе општи информации, велат од Google. Собраните фотографии ќе бидат обработени и внимателно споени, што е технолошки процес кој може да одземе неколку месеци. Тие ќе бидат достапни подоцна на Street View Google Maps. Програмскиот менаџер на Street View вели дека слушаат од многу корисници во Македонија дека би биле навистина возбудени да имаат Street View достапна и во Македонија. Затоа, вели тој, били особено срекни да го најават
најават почетокот на возењето и да ги направат убавите улици и градови на прекрасната Македонија отворени за корисниците низ целиот свет. Македонските бизниси и корисници исто така ќе уживаат во многуте бенефити на услугата, вели тој. Министерот за информатичко општество и администрација Иво Ивановски пак изјави: Ми представува особено задоволство дека благодарение на Google Street View светот може да ја види Македонија во нова дименсија преку компјутери или смартфони. Ова е од особено значење за туризмот и ќе придонесе кон подобро позиционирање на Македонија на светската мапа на атрактивни дестинации, каде убавината на земјата може да се види преку кој било уред приклучен на интернет. За Пелагонија и културата во наредната најава. Пелагониски денови на културата за старт филмот за феминистичката теорија. И за други теми покусата пауза. Останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: со што најчесто стигнувате до работното место? Со автомобил, со такси, со автобус, со велосипед, пешки? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Во Србија најстудено е на Копалник, каде што тринава во 7 часот измерени се 0 степени и каде што паѓаше снег со умерен интензитет. Сати други земји започнаа воздушни ракетни напади на џихадистите на Исламската држава во Сирија, изјави американскиот адмирал Џон Кирби. ВМРО ДПМН СДЦ ниту сега ниту виднина ќе го прифатат барањето за формирање техничка влада во било која форма. Подале рака и очекуваат СДСМ да донесе правилна одлука во наредниот период. На целиот Балкан се смени елитите и дојде нови елити, само во Грција се уште имаме елита од студената војна, се уште дел од политичарите во Грција користат таа реторика, иако кај населението пристапите се сосема поинакви, вели председател Иванов. Порастот на цената на брашното ќе повлече зголемување на цената на лебот и белите печива. Минатата недела компанијата Житолукс го поскапи лебот за 1 динар. Бројот на повредени патници од превртувањето на автобусот на ЈСП број 65 во Скопје се искачи на 46, 29 се примени во градската болница 8 септември, 13 во ургентниот центар и 4 во болницата Свети Наумов. Како Пелагонија ќе се развива во иднина? Пред градоначалниците на општините Битола, Прилеп, Крушево, Могила, Новац и Ресен, Демирхисар, Кривогаштан и Долнени се најде програмата за работа 2015-2019. Весна Шеровска. Денеска се одржа 6-та седница на Советот за развој на Пелагонискиот плански регион, на која што градоначалниците членови на Советот дискутираа по неколку точки. На средбата беа разгледани можностите за идни проекти, како и за тековните кои се реализираат преку добиените грантови. Со UNDP започнуваме еден нов проект, многу интересен проект, кој што ќе значи создавање на мрежа која што ќе ни овозможи аплицирање на фондови кои што ќе се однесуваат на туризмот и на иновацијата. Значи, едниот од нив е околу 18 милиони долари, а другиот е околу 9 милиони долари. Меѓутоа, за да сето тоа се направи, практично со UNDP имаме веќе финансиска поддршка од околу 40.000 долари, што значи по 10.000, односно вкупно 10.000 да обезбедат општините, а 30.000 обезбедува UNDP. Значи се подготвуваат апликациите, се доставуваат во одреден временски рок, а потоа се избират проектите кои што ќе бидат финансирани, тоа се грантови практично, значи не се задолжувања, не се кредити, туку се грантови за општините. На седницата се правеше и компарација каде се наоѓаат општините преку проектите во однос на другите плански региони. Иако не се располага со многу голем буџет, општина Ресен задоволна од финансиите кои што ги добиле и со кои што ги реализирале неколкуте проекти.
имаме позитивно искуство со еден голем проект кој што неодамна го реализиравме и веќе е пуштен во употреба, тоа е електричното осветлување на клучката Макази, еден проект кој што има не само локално, туку и регионално значење заради тоа што таа клучка навистина е место каде што фреквентираат огромен број возила и каде што се вкрстуваат голем број патишта кои што водат низ југозападниот дел на Република Македонија. Исто така имаме уште едно искуство со изработката на техничка, односно планска документација за изградба на пристаниште во туристичката населба Претор. Веќе аплицираме на уште неколку проекти кои што треба во иднина да се реализираат, така што мислам дека овие средства се добродојдени, иако од година во година, како што гледаме, средствата се се помали и на некој начин треба да се води сметка и за тоа да средствата бидат барем на ниво на овие изминати година-две. Пелагонискиот плански регион е лидер во искористеноста на средствата за имплементација на проекти како од домашни, така и од надворешни донатори, вели раководителот на оваа институција и додава дека за нивното 4,5 годишно работење изработиле околу 55 проекти со околу 1 милион и 757 илјади евра. Станува збор за многу различни проекти кои што допираат во секоја сфера, би рекла, од надлежностите и генерално општественото живење, и проекти кои што на наша голема радост опфаќаат добар дел инфраструктурни подобрувања. Значи не станува збор само за софт, меки проекти кои што имаат за цел зголемување на капацитетите на човечките ресурси и генерално подигнување на свесноста по одредени прашања, туку имаат и онаков еден, би рекла, видлив дел инфраструктура, објекти кои што опрема исто така, кои што остануваат во регионот и би рекла најдиректно го зголемуваат развојот на пред се економијата, но на крајот и на целокупното живење во Пелагонискиот регион. На денешната средба, меѓу другото, станало збори за соработката со Карана корпорацијата и за процесот на донесување на новата програма за регионален развој на Пелагонискиот плански регион за периодот 2015-2019 година. Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион по трет пат ги одржува регионалните денови на културата. Синоќа во Центарот за култура се прикажа филм кој требаше да ја покаже феминистичката теорија денес. Настани ќе се случуваат во сите општини на Пелагонискиот регион. Оливера Михајловска. Трета година поред во организација на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион се одржуваат регионални денови на културата, нешто што се реализира во рамки на мрежата за развој на културата преку чинителите на регионот, односно 9 општини и нивните центри за култура. Во овие културни регионални денови ќе се покријат сите 9 општини со по некој културен настан и целта е да се доближи културата до сите граѓани, односно непосредно во контакт со граѓаните. Значи, дел од програмата во овие регионални денови е поддржана во рамки на децентрализираната соработка со регионот Долна Нормандија и Република Македонија. Овој проект Културата во функција на територијалниот развој и социјална кохезија вклучени се од Локомотива како партнери. Како дел од овој проект имаме еден проект кој што се вика Музеј на женски приказни или реисчитување на историјата и улогата на жената во првата половина на 20 век. Така да ова година е посветена на истражување, с фокусот е ставен на 3 града од Пелагонскиот регион, тоа се Битола, Прилеп и Крушево. И сакаме да видиме и да исчитаме една нова нарација со која што ќе ги извадиме значајните моменти на жени поединци, женски здруженија кои што придонеле во значаен социјален развој, значи преку нивната еманципација во средината во која што живеат, меѓутоа и значаен политички, културолошки развој на општеството во овој контекст. Синоќа во Центарот за култура се прикажа филм кој требаше да ја покаже феминистичката теорија денес. Вечерва во соработка со Локомотива го одбравме филмот Орландо на Сали Потер, кој е базиран на новелата на Вирџинија Вулф за андрогинот Орландо. И андрогинот Орландо му пркоси на културно-родовите очекувања за љубовта, за како тоа се прифаќа и како тоа се гледа љубовта во општествен контекст, кои се очекувањата на љубов, како треба да изгледа. И сето тоа е направено многу интелигентно и амбициозно. Заради тоа го одбравме овој филм.
Всушност, идејата на оваа средба е да се отвори една дискусија за тоа кои се актуелни прашања во однос на еманципацијата на жената денес и тука и пошироко, не само во дадено уметничко дело, туку во даден контекстуален однос и културолошки пристап во однос на тоа, да кажеме, кои се самите ситуациони пораки кои што се отвараат во рамки на еден поширок неолибералистички концепт на живење и на активистичко создавање. Вечер во 19 часот проекција на филм за анализа и дискусија со Анастасова и Контракадар ќе има и во Прилеп во Центарот за култура. Ќе се носат локални стратегии за волонтеризам, размена на искуства од соседните држави кои може да бидат искористени во креирањето на волонтерските политики на локално ниво. Е целта на конференцијата што е во организација на МКЦ Битола со поддршка на Американската амбасада во Македонија. Младинскиот културен центар од Битола како национален волонтерски центар ја реализира оваа конференција со цел да се разменат искуства и добри практики за волонтерството и волонтерската работа во земјите на регионот на Југоисточна Европа. На конференцијата учествуваат представници на граѓански организации, волонтерски центри и локални самоуправи ширум цела Македонија, како и експерти од регионот. Целта на конференцијата, како што кажав, е да се земат искуствата од земјите во регионот, инаку е конференцијата дел од еден подолготраен проект кој што МКЦ Битола во партнерство со неколку организации граѓански од Македонија го реализира во текот на оваа 2014 година, е поддржан од амбасадата на Соединетите држави во Република Македонија. Крајната цел на проектот пак е да се донесат локални стратегии за волонтирање во неколку општини со цел да се големи демократизацијата на со цел да се влие врз демократизација на севкупниот општествен простор преку учество на граѓаните во донесување на одлуки, но во секој случај со акцент на волонтерската стратегија на локално ниво. Имавме можност да видиме и слушниме како стојат работите во Хрватска, Бугарија, Словенија и Македонија, а јас имав можност да кажам каква е состојбата во Црнагора со волонтеризмот. Сите представници имавме слични ставови за волонтеризмот во регионот. Иницијатива за збратимување на Lions клуб од Битола со Lions клуб од Унгарија. Lions клуб од Битола поведе таква иницијатива на средбата што се одржа деновиве во Битола. На средбата со унгарскиот амбасадор учествува Сашо Јанакиевски, член на Lions клуб од Битола и воедно почесен конзул на Унгарија. Александар Стојановски, член на Lions клуб од Битола, заложен за меѓународна соработка во клубот, и Маријан Танушевски, претседател на Лајонсите. За време на средбата во Битола, Танушевски го запозна унгарскиот амбасадор Бенце со програмата за работа на клубот, а си разменија и пригодни подароци. Во периодот од 25 до 27 септември ќе се одржи 14-тиот поред традиционален преспански јаболкобер. Оваа тридневна манифестација има за цел преку богатата спортска, културно-уметничка и бизнис понуда да го привлече вниманието кон Преспа како регион со огромен потенцијал за развој. Денеска со нас во актуелна тера е градоначалникот на Ресен магистер Ѓоко Стрезовски. Добре дојдовте во актуелна тера. Добре ве најдов. Добар ден и поздрав до слушателите, односно гледачите на Тера телевизија. Се подготвивте за големиот настан што ќе се случува, значи после летната сезона, ова е некако еден од најкрупните настани кои традиционално ги организирате. Во секој случај ова е најкрупниот настан, најголемиот настан за Ресен и Преспа, а Ресен и Преспа деновиве живеат навистина во една атмосфера на исчекување на почетокот на овој голем настан, на почетокот на 14-тото поред издание на деновите на Преспанското јаболко, на манифестацијата Преспански јаболкобер, за кој што сите подготовки од страна на општина Ресен, организациониот одбор и сите оние кои што се вклучени во организацијата и подготовката на оваа манифестација се завршени и манифестацијата само што може да почне. Утре почнувате со промоција по повод 1000 години од цар Самуил. Значи до 24 практично имате. Токму така, 24 септември е ден кога општина Ресен го испланира за почеток на една значајна манифестација, на еден значаен настан. Многу елементи од историското минато, многу од историските збиднувања кои што се поврзани со легендарниот цар Самуил, со неговиот живот, со неговото дело,
се токму поврзани со Преспанскиот регион, со Преспа, и токму затоа сакавме на еден пригоден начин да одадеме почит на легендарниот цар Самуил, на сето она што се збинуваше во далечната, би рекол, пред 1000 години, 1014 година, битката на Беласица, и сето тоа да го на некој начин на некој начин да му дадеме печат на тој настан и да го одбележиме со една пригодна манифестација. И таа манифестација, впрочем, ќе биде утре со научна трибина на која што ќе учествуваат научни работници, еминентни македонски историчари кои што ќе учествуваат на научната трибина, а во вечерните часови во киносалата во Ресен ќе се одржи голема свечена академија по повод овој настан. Рековме дека 3-деневна прослава, главната е на Крстов ден во сабота, која ни традиционално со откинување на првото јаболко ќе започне јаболкоберот. Кои се гости ќе бидат присутни на оваа манифестација? Токму така, 27 септември или големиот православен христијански празник Крстовден е означен како главен ден на големата манифестација Преспански јаболкобер, денови на Преспанското јаболко, кога ќе се случи свечениот чин на откинувањето на првото јаболко со претходен благослов на овогодишниот јаболков род. Пошто ќе се случуваат многу настани, многу содржини ќе бидат вклопени во рамките на оваа централна манифестација, на главниот ден од манифестацијата Преспански јаболкобер. Тука ќе биде трибината посветена на оние традиционални, би рекол, настани кои што ја одбележуваат оваа манифестација. Тука ќе биде тематска трибина, која што ќе биде посветена токму на фертилигационите системи и нивната примена во јаболковото производство. И тука ќе биде главниот настан, се разбира, она саемска презентација, каде што ќе учествуваат бројни презентери. Тоа е на плоштадот во Ресен. Да, на градскиот плоштад. Каде што ќе бидат изложени. Бројни презентери, производувачи на јаболка, преработувачи на јаболка, трговци и така натаму, сите оние кои што на некој начин имаат некаква допирна точка со јаболковото производство. Значи ќе се промовираат јаболка, производи од јаболка, заштитни препарати, вештачки ѓубрива, земјоделска механизација, приклучни машини, амбалажа за јаболката и така натаму. Значи се она што е поврзано со производството на јаболка. Годинава имаме најава од многу бројни презентери кои што ќе учествуваат на оваа саемска презентација, кој што ќе биде главен централен настан на овогодишната манифестација Преспански јаболкобер. Колку преспанци се поспокојни за дистрибуција, односно каде завршува нивното јаболко? Па во секој случај правиме напори. Правиме максимални напори Преспанското јаболко да заврши онаму каде што му е местото. На вистинските пазари, на дестинации кои што ќе значат квалитетен пласмен на Преспанското јаболко и пласмен кој што ќе обезбеди поволна цена за преспанските јаболка. Оваа година, некаде кон крајот на наредниот месец, според најавите на инвеститорот, треба да биде впуштена во употреба големиот откупно-дистрибутивен центар во индустријската зона Макази. Значи, она за што се изборивме, еве цела година работиме на еден таков проект, како куриозитет ќе го споменам, минатата година, токму за време на одржувањето на манифестацијата Преспански јаболкобер, ги остваривме првите контакти со дубајската фирма Appleland, кои што се зафатија на еден голем проект и веќе е во завршна фаза изградбата на првата фаза од откупно-дистрибутивниот центар во индустријската зона Макази, кои според најавите на инвеститорот треба да бидат завршени некаде кон крајот на наредниот месец. Значи првата фаза и првите 2500 тона треба да бидат сместени во ладилниците на новиот откупно-дистрибутивен центар. Исто така минатата година морам да споменам, во време на одржувањето на Преспанскиот јаболкобер остваривме контакти со скопски инвеститор кој што се зафати да изгради и веќе ја изгради фабриката за калибрирање, преработка на овоштие и производство на јаболков сок во село Љубојно. За таа цел, ние како партнер им го изнајмивме селскиот задружен дом во селото Љубојно, каде што инвеститорот изгради фабрика која што треба да биде свечено пуштена во употреба и ставена во функција на 26 овој месец, значи во рамките на манифестацијата Преспански јаболкобер. Две големи инвестиции.
Да. Сите велат и очекуваат дека Стрезовски треба да го направи, односно заврши патот кој Битола преку Ресен поврзува со Охрид. Па добро, она што е наша обврска е секако да се грижиме и за инфраструктурата. Ние не можеме Иако тие се тоа е пат, нели што е во надлежност на државата. Ние како општина не можеме да градиме ниту стопанство, ниту туризам, ниту било какви капацитети без да обратиме внимание, односно без да обезбедиме инфраструктура. Патната инфраструктура во делот на инфраструктурните зафати е секако доминантна. И во тој поглед ние во постојани контакти со владата на Република Македонија и со сите релевантни фактори настојуваме во секој момент да обезбедиме начини и можности да го сето тоа обезбедиме. Во соработка со владата на Република Македонија и во една исклучително добра координација која што имаме засега, сметам дека за наредната година, како што и е најавено од Министерството за транспорт и врски, во текот на наредната 2015 година, значи некаде во пролета, април или мај месец, ќе започне комплетната реконструкција на патот кој што води од Битола преку Ресен до Буково, до планинскиот превој Буково, од каде што до Охрид е изграден патот, значи една делница од 40 на километри кој што треба да се заврши и ќе представува значаен сегмент во севкупната понуда на Преспа, не само на стопански и туристички, туку и на секаков друг вид. И секако тоа е многу важно, битолчани ве слушаат, често го поставуваат тоа прашање, значи рековме ресенчани се малку поспокојни, имаат каде болко да го пласираат, битолчани исто така ќе можат по пат да стигнуваат и до Ресен и до Охрид. Благодарам за гостувањето во Актуел. Се гледаме кај вас во вашата општина нови манифестации. Па најпрвин да ви се заблагодарам и вам за времето и просторот кој што ми го возможивте и ова нека биде прилика да ги поканам сите оние кои што се заинтересирани, кои што сакаат во четврток, петок и сабота да го посетат Ресен, да ги посетат оние настани кои што веќе ги најавивме. Ке имаме значи покрај богатата стопанско-промотивна програма, ќе имаме и културна програма, ќе имаме и спортска и се разбира музичко-забавна програма во вечерните часови кои што верувам ќе привлече голем број луѓе кои што се заинтересирани да ја посетат оваа манифестација, особено во вечерните часови кога ќе биде забавно, ќе биде спектакуларно според сите наши очекувања. Господин Стрезовски, благодарам за разговорот и се гледаме кај вас во Ресен. Одиме понатаму, се прошири фронтот на земји врз кој се води битка со џихадистите. Утро Америка ги изврши првите воздушни напади во Сирија врз позиции на Исламската држава. И за други вести од светот по кусата пауза, останете со нас. Од Истанбул до Анадолија, изложба на фотографии во Центарот за култура. Представата Венецијанска свадба на Деларте ги воодушеви битолчани. Водителката на Фолк Метар, Јасмина, го кажа судбоносното да. САД го изврши првиот бран бомбардирање на упориштата на екстремистичката организација Исламска држава во Сирија, а досега погинале 20 џихадисти, соопшти невладината организација Обсерваторија за заштита на човековите права. Нападот е извршен со 47 ракети од типот Томахав, кои биле лансирани од бродовите Арлибург и Филипин Си, кои се наоѓаат во меѓународните води во Црвеното море и Северно-Арапскиот залив. Нападите се изведуваат и со авиони, беспилотни летала и бомбардери, пренесе BBC. Турција затвори неколку гранични премини со Сирија, откако од петокот повеќе од 70.000 курдски бегалци влегоа на турска територија. Повеќето бегалци се од сирискиот град Айн ел Араб, од каде населението бега во страв дека џихадистите на Исламската држава ќе извршат масакар. Џихадистите се приближуваат до овој град, кој е главно населен со курди, откако во претходните денови заседоа десетици села во подрачјето околу Айн ел Араб. Неименуван државјанин на Франција бил киднапиран во Алжир, а одговорноста ја презела терористичката организација Исламска држава. Киднапирањето се случило само неколку часови откако министерот за надворешни работи на Франција, Лоран Фабиус, изјавил дека неговата земја ќе ги запре воздушните напади врз позициите на Исламската држава во Сирија. Франција беше првата држава која што им се придружи на САД во воената операција против Исламската држава.
Јавниот сектор на Грција стапува во 24-часовен штрајк поради намалување на работните места во државните институции. Поради штрајкот денеска државните болници ќе примаат самоитни случаи. Грчкиот суд го прогласи штрајкот за незаконски и штетен, пошто го повика синдикатот на државни службеници да се воздржи од протести. До крајот на годината владата во Атина треба да отпушти 6500 државни службеници. Најголемиот брод некогаш изграден во Германија е подготвен за пловидба. Во пристаништето за пловидба е подготвен најголемиот брод некогаш изграден во Германија и трет по големина брод во светот. На него ќе може да се превезуваат повеќе од 4000 патници. Лисабон под вода. Главниот град на Португалија, Лисабон, се соочува со поплави предизвикани од поројните врнежи дожд, кои вчера го зафатија главниот град. Аматерското видео, кој го користат странските агенции и телевизии, покажува дека улиците на градот наликуваат на реки низ кои автомобилите се обидуваат да испливаат на суво. И кај нас од утрово невреме краткотрајно. Есента почна со дожд, исто како што беше и летото. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Ана Копалник заврна снег и ќе речат нашите битолчани ако врне во Белград за 2 дена и кај нас ќе се случило. Во Србија најстудено е на Копалник, каде што утринава во 7 часот измерени се 0 степени и каде што паѓаше снег со умерен интензитет. Времето според Српската метеоролошка служба ќе биде облачно, студено и ветровито, а некаде со дожд на високите планини се очекува провејување на слаб снег. И на некои места во Македонија, пишат по социјалните мрежи, паднал снег. Тука е крајот на Актуел. Благодариме што бевте со нас и гледајме утре во 5 до 5.